И Црвенковска и Дамева, значи, нафрлија нешто пред медиумите и сега затворени како кутија. Треба да се каже тоа, да се каже што е проблемот. Господине Георгиев, дали потпретседателот ја активираше најавената оставка или само ја оствари дадената задача? Оставката е депонирана. Се обидувате да ја релативизирате оценката на американската амбасадорка Агелер. Како не барам одговорност? Како не барам одговорност? Зошто не ги разрешите? Е па, сега како да кажеме да ги разрешиме, затоа реков дека имаме постапки, не смееше да се дозволи да се чека толку време. Дали сте на добар пат? Според она кое што јас го имам како перцепција од средбите со граѓаните, секако дека имаме и грешки. Но тоа не значи дека сме на лош пат. Ако некој размислувал и се води по она кое што го слушавме во бомбите, 5% за жутите, веројатно свежи ни се сеќавањата на сите. И веројатно и заради тоа, можеби, гледајќи што се случувало тогаш, дека можеби да има такво нешто и сега. Dakle, ja očekujem da se ovi protesti završe smenom jednog zločinačkog režima. Ниту обидите на власта да ги поремети овие настани и да ги окарактеризира како насилни не успеа. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.